Многу од нашите омилени ликови нема повеќе да ги гледаме зад партиската говорница, а некои кои сме навикнале да ги гледаме во една улога, сега ќе играат во друга. Сценарио за шпанска серија, драги гледачи. Црни чоки и хипи, подетално на овие теми. За останатите, коментирајте си на Фейсбук, затоа што не е безбедно по барови. Абе, слушнавте ли за ова, бе, со Влатко Ѓорчев, бе, ќе си иде од пратеничко место после 15 години. Извини што те прекинам, мала дигресија. Значи, ваков стрес ни се деси кога умре Џими Хендрикс и Џим Морисон. А видовте Цаца? На 60 години како се скија. Тоа е спуст, бе. Ја на 60 години. Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Ја на 60 години кога скијам, прво ме зимаат со вилјушкар, па после ме пребацуваат со кран. Хипик, извини што ќе те прекинам. Абе, другар, ја на 60 години едино што можам од тие зимски спорти да земам она биатлон, како се викаше што скијаш со пушка што гаѓаш. Али ја би ставил боева муниција, динг, него у чело и ај чао. Него знаеш што ми е криво? Цел живот сум викал, бе, ако имам керка, да ја крстам или Цеца, или Цаца. Чоке, извини што ќе те прекинам. Мала дигресија. На Кариби и на Кипар има офшор вакцини за сите вируси. И со таа вакцина нема да легнеш ни болен, ни у затвор. Абе, Хипик, извини што ќе те прекинам. Абе, види, срамота е тоа што го направи оваа Цаца. Сега реално прави муавет, мора да има шусул, бе, не си иде сегде ако си заразен. Ај, замисли овој Фреди Меркјурис, така да идеше по диска и да ги заразува девојчињава со херпес. Дај да се фокусираме на пандемијава, дај, жити све. Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Спомна пандемија? Да. Па вие знаете ли дека Пандев на 52 години уште дава голови у Италија, бе? Хипик, извини што ќе те прекинам. Ама ние ако сакаме да го победиме овој мексичкиот вирус, мора сите да сме сплотени заедно. Или да земеме како овој, како се викаше премиерот на Албанија, овој Едо Мајка. По 1000 евра на докторите, да видиш како ќе се растрчаат, за два дена нема да има пандемија. А не како Цаца кај нас направи 300 проблеми овдека. Се оној Хераклит вака у гроб се превртува. На што личи тоа? Извини, Чоки, ќе те прекинам, не е Хераклит, Хипократ е тој, Хипократ. Извини што ќе те прекинам, мала дигресија. Хипократ е нилски коњ од Кратовско. Извинете што ќе ве прекинам, ама затвара барот во 18 час. Слушај, не може, бе, да не прекинем. Не може да не прекинем. Па не може секој пат ти да не прекинеш. Дали виде некој министерот да го прекинува? Ти цело време да прекинам. Се лижеш таму кај овој уредникот и после на стина ти се таму. Што ни фали нас овдека? Стајте у самоизолација таму. Црне, извини што ќе те прекинам. Спомна самоизолација. Мене на колата ми падна самоизолација. И од тоа ми е крш.